За ромската заедница јас можам слободно да кажам, како пример служат за заедништво и за заедничарење. Не, таквата карактеристика ми е мене рецепт за среќа. Без разлика на условите, без разлика на сите тие работи што ги наброивме, нели, како пречки за еден достоинствен живот. Повеќето малцинства, кај сите, да речам, позастапено е тоа заедничарењето, затоа што се чувствуваат отфрлени од другите и морат меѓу себе да си помагат. Но исто како и кај другите етнички заедници, народности, значи ги има, мислам, истите човечки и меѓучовечки проблеми. Затоа не би сакала на тој начин да го гледаме тоа, како, не знам, тоа малце ми изгледа, обично тоа сакат капиталистите да го наметнат, демек, еј, овие, иако некои се сиромашни, ипак се среќни.